Ovo je težak period za site nas. Владата на Република Македонија презема низа мерки со кои правилно ќе бидат обештетен секој од нас. Сите заедно претрпевме многу штета. Меѓутоа, бидете сигурни дека секој правилно ќе си го добие своето обештетување. Некој тоа сака да го злоупотреби. Со ширење на спекулации дека еднократната помош од владата се дела само партиски. Веднаш да кажам дека тоа не е точно. И срамно е маката на луѓето да се злоупотребува за партиски цели. Мурзино заслужува многу повеќе од тоа што до сегашната локална власт направи. Раскопаните патишта и огромни дупки стоја раскопани со години. Калта и засмрдените вади полни со ѓубришта ни се секојдневие. Нашите деца се уште газат по калта. И на најмалиот дош улиците пливат од вода, а на децата им треба наша помош за да стигнат до училиште. Велат каналите редовно се чистат ни селото, а кои канали? Ние освен загадените полни селски вади со ѓубришта, други канали немаме. Ни целото село недостасуваат одводни канали и затоа ни се случува тоа што ни се случува. Старата река, која наместо да ја исчистат, ќе ја насипале и ќе граделе пат врз неа. А таа е една од причината за сите да сегаши поплави. Ние ќе изчистиме и прошириме. 35 години прават атмосферска канализација и никако да ја направат. За нас тоа ќе биде приоритет, затоа што тоа ни е главен проблем во селото. Велат, асфалтиравме многу улици. Да, ги асфалтираат сите со качење на партиските послушници. А улиците што се обзначија за целото село останаа неасфалтирани. Не само што не се асфалтирани, току се и тешко пробувани. И велам, кога веќе не ги асфалтирате, пуштате го багерот барам малко да ги подрамни, да ги зарамни. Да може барам да се поминува по нив. Ми велат, не е во програмата. Замислите за багер да подизрамни, требало програма. Епа Господ од СДСМ, во нашата програма ги има сите улици. И тоа не за поравнување и крпање дупки, току за квалитетно асфалтирање. Со обезбеден истек на атмосферските води, а некако што вие ги претрачувате со тенок слој на асфалт, без никаква подлога и без никаков истек на атмосферските води. Ќе им покажеме како се сака Муртино, како се гради Муртино, како се сака собственото село. Муртино се сака со дела. А делата ги имаат со нашиот кандидат за градоначалник, господинот Васил Пишев. Кој, иако не потекнал од Муртино, ќе им покаже како Муртино треба се направи и да биде село за пример. Зоране! Зоране, чуј ме! Вечерва во твоето родно место ти кажувам дека на 24 март ке загубиш во Муртино! Почитувани, Муртино ќе биде најубавото место на живење. Ке му покажам на Зоран Заев што ќе сработам за Муртино. Почитувани браки и сестри, кога пред 6 месеци ја најавив мојата кандидатура за градоначалник на Општина Струмица, многумина мои пријатели и соработници ме одвраќаа од таа намера. Ми кажуваа дека Зоран Заев бил многу јак, дека Зоран Заев ги држи сите работи под контрола. Ми зборуваа дека ќе биде тешко, дека ги има сите вработувања, дека го држи бизнис секторот. Јас секој од тие добронамерни кажувања ги слушав внимателно и никогаш не флегнув во дујел. Не флегнув во дујел затоа што знаев дека тоа се само лаги и манипулации. 8 години само ве манипулира и ве лаже за село Муртино. Лаги и манипулации со измислени бројки.
Лаги и манипулации су измислени проекти. Лаги и манипулации су измислени телефонски јавувања во неговата емисија во четвртот. Но на тоа, драги пријатели, им се гледа крајот. Луѓето можеш да ги лажеш повремено од четвртот до четвртот. Но не можеш да ги лажеш постојано. Затоа ќе дојде еден ден некој и во лице ќе ти каже дека на твоите лаги им дојде крај. Е па затоа јас вечерва од овде му кажувам дека му дојде времето на Зоран Заев да замине. Пред некој ден го видовте мојот колега, морам да ве подсетам, Славе Гошев, излегуваше на пресконференција. Од една бензинска пумпа, Ангел Петро, продадена земена за 50.000, продадена за 250.000. Исто така, друга бензинска пумпа, продадена за толку, пак за 200.000. И Лукоилес према Дабиле шо е излезот, купена за 110.000 евра, продадена за 250. Алал да воја. Алал да воја. И сега што направи во Струмици исто со еден негов пајташ, го викна во својот кабинет и му рече, слушај, абе до Агрокор има едно место, го взимаме тоа 68 декари, и му го даде за, замислите, за едно евро. А вистината ќе излезе овие денови за таа парцела и за многу други, само да сме живи и здрави. Ја зеда за едно евро и потоа ја продаде на други стопанственици од Струмица, луѓе кои сакат да изградат, да произведуваат, да вработат, замислите, по 15 евра. Само за еден ден, браки и сестри, 1 милион евра. Е, тоа е бизнесмен, така е. Јас само едно ќе кажам. Еден вечер ми и татко ми е овде. Јас и мојата фамилија, се што сме сработиле, е било со работа, труд и честност. Цел живот. Затоа, почитувани сограѓани, ве повикувам, наместо празни зборови и ветувања, да застанеме зад оние што нудат, пак ја речам, програме и отче, ВМРО, ДПМНЕ и коалицијата за подобра Македонија. Затоа ве повикувам на 24 март да гласите за кандидатите за советници од листата за ВМРО од ДПМНЕ. Затоа што тоа се советници кои ќе работат на ветените проекти и ќе биде нив најголем приоритет во целиот мандат. Мандат во кој остварувањето на предвидените проекти и рокови ќе биде најважна работа во нивниот живот. Да живее ВМРО од ДПМНЕ! Да живее село Муртино! Да живее Република Македонија! Да живее општина Струмица! Да сте ви живи и здрави, Господа ме чува! На 24-ти победуваме! Победуваме Муртино! Yeah.